Почитувани медиуми, почитувани председателки, почитувани колеги советници. Денес може почитувани, посебно ги го нагласам, за секој од нас да се подсети во која институција се наоѓа и за да не се наруши интегритетот и угледот на оваа институција. Денес, во името на цела советничка група на опозицијата, од ова место, барам јавно извинување од нашата сенета колешка советничка Елена Трајчевска. Извинувањето го барам, затоа што како поставила на својот Facebook профил јавна слика, заедничка од сите советници на опозицијата. Продолжила со повредни зборови. Да не напредува, да е тоа и процедурално и е изобразена институцијата и изборот советник. Исто така сите граѓани кои гласале за нас се наречени дека гласале за животни. Јас сметам дека треба да се каже од оваа говорница. Значи ова не е мое мислење, ова е мислење на 14 советници. И сме сите членови на советот и советници кои се избрани од граѓаните на општина Битола. Значи не може никој да ме нарекува животни, посебно некој на јавно место. Не сакаме да ги користиме пресовите, бидејќи не сме гласни за слава и медиумско внимание. Значи тоа сакам да го кажам. Ова е говорница на општинскиот совет, каде ние можеме тоа да го искажеме. Нема потреба од институции и од пресови. Нема. Значи нема. Сепак тоа е јавно и на место каде што е јавно, ние сите сме повеќе на мене. Значи, вие се согласувате со однесувањето да се вреѓаме на Facebook, така? Така, колега? Местото е точно, јас сметам дека треба да влези како нешто кое го барам и сите заедно. Горан Косарев.